Овозможено од Good Nature, имуночај за дневна поддршка на вашиот имунолошки систем. Да бевме во стариот МНТ, кога ќе завршаа пробите, сите ќе отидевме во бифето. Не, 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 не. Не, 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 во Сите ќе отидевме во бифето и таму се прави представата, ја цела правиме представата. Да. Меѓутоа, овој новиов театар има проблем, 10 години нема бифе. Нема бифе. Значи, нема. Кратко имаше, кратко имаше. Кратко имаше, мораме да признаеме, меѓутоа, поради некакви должничко-доверителски односи се затвори. И сега пак повторно немаме, новиот директор ни најавува дека ќе ни го отвори повторно бифето и тоа е многу клучно за да се, за една представа, односно за еден театар, затоа што многу работи, многу решенија, многу креации се случуваат во бифе. Значи, после представа, пред представа, разни решенија. Дискусии што се развиваат таму се бесценети. Да, да. И не само тоа за представата, извини, Јоцо, што ќе, за функционирањето на ансамблот, за тимбилдингот, за сплотувањето. Во тие бифеа се случувале убави работи, пријателства, се растурале можеби пријателства, ама пак се смирувале, се пеглале некои работи меѓу нас. Многу битен сегмент. Должници. Како не, види, па да. Кога бевме кај Авдо, кај Борчи и кај Мише во стариот МНТ, тоа што е сега Комедија, што го викаат. Да. Кажи го, извини, синке. И врте, врте. Поздрав на театар Комедија. Ја дека реков тоа што го викаат. Да, не. Овај, имавме ресторан класичен со јадење, со такви работи. На крај на, кога зимавме плата, уствари на почеток на месец, сите си идевме со чекчињата. Прво таму се раздужувавме, за да можеме, тоа не хранеше нас. Тоа на нас ни недостасува, како и на секој добар театар во светот. Да, поентата е дека збиралиште едно каде што ти е, нема, сега се останува, на пример, ќе заврши во толку и толку сат пробата, на сцена остануваме уште да, да, ова вака требаше, ова вака требаше. Да, ама и тоа е кратко, али окей. Не, да има после проби по гримиорни се собираат актерите и таму. Да, гримиорна шема. Чуден е процесов на правење представа и си бара некои, има правила кои што не се, нели, као во секоја друга, во некоја друга професија. Па добро, ама знаеш, и интересно еволуирало, пошто вие имате и како искуство да се вратите, што викаш МНТ театар центар, па и претходно, и колку гледаш од оваа дистанца и испаѓа дека бифето како институција, ние уште во бифето како институција, уствари каква клучна улога игра. Бифето институција во театар, да не се сериозно, да. И дека без тоа баш и не е театарот. Па не е комплетен. Не го дава можеби максимумот, не знам. Не е комплетен. Сега види, окей, ја верувам дека со новиве генерации на актери ќе треба и теретана да се направи. Ептен сме 42. Ама не, мислам, има такви приказни цели, по новите. Има приказни во Русија цели, така со доаѓаат од, не знам, 4-5 сат, па седнуваат на овакво јадење, па ручек има, па представа, па после представа има вечера, па тоа има, мислам, Така е. Така, значи, има и такви сме ги оставале платите таму, мислам, и ние сме правеле така. Проба од сабајле, вечерта представа. Да, бе, таму јадеш, тоа е менито, е. Заглавуваш вечер до 1, до 2 си таму, така, тоа беше. Да, а мене друго ми беше зборот за елитни театри низ Русија, каде што доаѓаш у 4 сат, јадеш елитно јадење, гледаш елитна представа. А ти збориш за публиката? Да, за публиката. И нивна можност. Како спектакл. Извини, не те разбрав. Ја мислам за колегите. Не, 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 окей, извинете, може ја не бев овакво. Не, не, ама не, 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 тоа е и тоа е, така и едното и другото е во игра. Кога на времето што се правеле и кабариња после, нели, од 8 до 10 се игра една представа, па од 11 кабаре во бифето и така натаму и така натаму. Да, не иде подалеку, нема везе, не можеш на пауза да пиеш некоја. Се случувале во тие бифеа природни стендапи, поезии се рецитирале, љубови се раѓале. Раздужувале луѓе. Дури и таму публика има. Да, и таму публика. Така да, дури и PlayStation се играло. PlayStation турнири сме организирале.